10 Македонија се раѓа. Дово соце на слободата. Македонците се, Македонците се борат. Дечко, добро што дојде да ти кажам, ова без терца многу тешко, ова се прави. Ама, има кој да пее терца, не е проблем. Ако треба цел хор, ние имаме тука доволно и хор да формираме. Видите, дечко, јас знам дека Република Македонија изобилува со млади таленти, не само од областа на уметноста, како вие, на пример, што знаете да пеете и со слики, има и актери, има исто многу и електроинженери. Гледам добро тука. Сте се снашле, одамна сте во овие простори? Уф, тука сме, знаеш колку време, дечко? Абе, видите, Република Македонија е присутна секаде. Само треба да знаеш да се распрашаш и како. Ама јас два дена барав, барав, верујте, не ми беше баш лесно, додека најдов и се вака, оваму прашај, онаму прашај, па и за среќа има луѓе знаат тука за... Не, не! Бе, немој да седиш на тоа, дечко. Бе, скршено е тоа, тоа чекаме да ни пратат лепак од Македонија сега. Овој лепаков тука не фаќал, не држел убаво, земи го ова. Седи. Ја можам и да постојам, не? Не, не, зашто да стоиш, ова е домакинска куќа, еве ти ова, меко да ти биде. Стај, само. Ова прослава некоја спремате за химната што се вежби? Прослави више, шо прослави? Секој ден све со протокол, со ова, со она, не е само така. А како со работа? Има работа, а? Да ти кажам право, има работа. Има, знаеш како е оваа работа, у странство и плюс платите ни се у дивизи, немаме многу трошоци, ваму тамо цел ден на работа и печалиме по нешто. Сега, знаеш како е тука ти, и од овде си ти, тука живееш. Па, бе, јас сум више 5-6 години тука, знаете како е, работиме. Да тргнеме нешто на страна, за да има и за дома, и за секаде помалку. И за трошок, ама и некој нешто уште да има. Кажи. Абе, види, јас со пасошот имам мал проблем, па сакав да ми помогнете нешто. Пред да те одма со проблемите ти, пред тоа чекај, шо сакаш, зашто си? Сакаш слатко, сакаш сиреце, јајварче да ти даеме нешто? Не, не сум за ништо, искрено. Јас дај дојден, ако можам работа да свршам. Абе, ти дојде во домакинска куќа, немој така. Добро, не инсистирам, може ти држиш линија, гледа, пазиш на храната. Не, фала. Рачунајте исто како да сум каснал се и солено и благо, и рачунајте како и кафе да сум се напил, со се сум послужен. Многу ми е битно ваа работа, ако може да свршиме со пасошот. Гледам тука добро сте опремени. Па, добро, со скромни услови се, знаеш како е, Република Македонија е у фаза на стабилизација, реорганизација, ова така да некој стар намештај што има, сега ќе го претапацираме ова, све има да биде. Да, ама гледам, вака поточно можам да забележам, гости која ќе дојде, богато ќе биде пречекан. Тоа не, па, Република Македонија по традиција е секогаш била спремна и така натаму. Што е проблемот? Е, па, сакам да видите нешто, да, нека ми проверам проблем на границата, вик нешто не е у реду. Може да видиме дали може да се реши тоа, да не одам до Македонија доле, ако може тука преку вас да Ама денеска нема да може, сега морам да идам, бе, баш ми налогот ми уште 10 минути, треба да го преточам купусот и да А амбасадорот нешто да го викнеме, не може да помолам амбасадорот со еден потпис може да сврши работа. Никако. Амбасадорот горе прави вишни од слатко. Вчера ни испратија вишни смрзнати. Ако не ги направи до денеска, денеска ако не го заврши, ќе треба да ги фрлиме. Оти ни фрижидер, работи ништо. Ај, молам, господине. Да го вие, нај, како да кажем се, да не ве вратам. Да дојдам јас онда утре. Па да дојдеш ти утре, може да дојдеш утре, ќе ти даеме до слатко, таман вишните ќе бидат готови, и компјутер утре ќе ни донесат, да не го пишуваме на рука. Е, па и пасошот да го свршиме. Е, за пасошот ќе, зашто ти брзаш толку? Ами зашто да вадиш одма нов пасош? Ево, вие, комшиите од америчка амбасада ни кажаа сега за 5-6 месеца и нови пасоши ќе сме имале, зашто пак да доаѓаш? Кај нас? Па сигурно во Република Македонија. Е, па добро тогаш, јас да одам. А сега за да не идеш така ти, еве, пошто и ништо не касна, еве ти ова тамо да однесеш дома. Е, за деца ова, поздрав. Не, за децата и големите го јадат ова. Република Македонија од секогаш имала традиционални гостопримски односи према сите, било кој да е, било да е машко или женски пол. Добро, фала многу, па кога ќе биде тоа за пасоште, јавите се и поздрав и за амбасадорот, за Само ти терај. И ќе дојдам јас за пасошот. А о, некогаш може и терца да фатиме за да слободата. Ајде. Седи, седи. Седи. Докторе, ти не ставаш инекции? Го гледам, вие за газот се држиш излева на. Не, не, имаше друга мака, дечкото си имаше запек, те бил седум дена у ова. Ама го решив, него остај тоа. Што е кај тебе проблемот? Докторе, јас сум многу стабилен човек, како видиш. Стабилен си? Ептен, и покрај сиромаштија, и покрај немаштија, кај мене се е џоа подмачкано. А добро, синоќи некоја мачнина ми дојде, не може да спием, и зе две апчиња. Пак си мани, заспав, само што сум заспал, докторе. И ми се отвара вака еден сон, убав сон, докторе, нема да веруваш. Македонија, Република Македонија примат во Европа, бе, доктор. Те прима во Европа? Абе, наредени на тоа бинта таму, сите вие од Европската заедница. Тука, ме разбираш? Весели, насмеани, кажуете ја. А сега ќе ја примаме Република Македонија! Ја радосен тука, сите радосни ми е што. И, докторе, гледам, вака се вртам, гледам, нема ни претседател, ни премиер, никој нема од Република Македонија. А ваму Република Македонија примат, ме разбираш? Наредени вие, Република Македонија примем у Европска заедница и готово. Ка ме фана една паника, си викам, зар е могуче, зар на воа дереже спадна Република Македонија и јас да ја претставувам? Ме разбираш? Абе, ка ме фана една паника, си викам, сега, зар ја ќе потпишувам за Република Македонија? Оти знам, у задње време, Бранко, он колеблив е малку, знаеш, он сака нешто, ама ваму од друга страна не му дават, ме разбираш, си викам, зар може се, пишмане, Република Македонија да примат, он да не дојде тук се потпише? Ме разбираш? Е, колеблив. И едно време, докторе, така почна да се тресам, една јас викам, ја ли сум бе тие што се потпишале за Република? Кога се вртам вака, го гледам, Бранко иде. Џо цела Република Македонија да гледам, разбираш? Иде, докторе, толку голем камен од срцето ми падна, ако ми веруеш. Арно на мајка му даем право по нога му удари. Гледај што ми направи. Ту, баш та догата. Ама ти да ти кажам, и лесно си поминал. Па тоа приемот у Европа бара жртви, ти шо мислиш, така е тоа? А ако требаше прашањата да ти ги поставуваат тебе тамо? Ту. Иди тамо, ова е за на ортопедија, ти, јас сум тука за друго. Приемот бара и жртви, ајде, така? Бара, секако. Фала, докторе. Комши, здраво. Исто е хигиена малку. 3 сат само, знаеш како ти. Па, Господ здравје да ти даде. Што ти е фин народ, бре. Ајде! Нема ти е срам, бе, говено едно! Ево, човек, се избања од вас. Чорап ли си, бе? Та, у Истанбул, знаеш ли како се возе, бе? Будала. јас, да. Абе, не ме срам, бе, мој човек, си избаѓам од вас. Говедо, волка, вир, чорап, мисли ме го промаши. Шо живот ќе беше ова неваспитање, завитлук. Мој човек, си избаѓам.